Веќе неколку години Пит Тапаскар, кој што има своја фирма за висока технологија во предградие на Чикаго, ProSoft, вели дека е предизвик да се пополнат сите работни места во неа. И натаму е тешко да се најде високо обучен кадар. Затоа најмува кадар надвор од САД. Околу 80% од работната сила во ProSoft доаѓа од Јужна Азија. Многумина се во САД на специјална работна виза, позната како H1B. Има голема побарувачка за оваа виза за луѓе од областа на високата технологија. Но многумина кои што ќе ја добијат, не го одбираат Чикаго за крајна дестинација. Новите бранови на високотехнолошкиот кадар полека се селат во Тексас, во Атланта, Джорджија. Елизабет Шу е главен аналитичар во Агенцијата за планирање во Чикаго, која што ги истражувала новите имиграциони трендови. Пред рецесијата имаше меѓу 50.000 до 60.000 имигранти годишно. Од 2010-та има и меѓу 23.000 и 24.000. Шу вели дека ваквиот драматичен пад за околу две третини придонесува за севкупната стагнација на бројот на населението во Чикаго. Ветровитиот град расте со многу побавно темпо во споредба со други метрополи, како Бостон, Лос-Анджелес и Нјујорк. Тапаскар вели дека има многу причини зошто имигрантите избираат да живеат во јужни сојузни држави наместо во Чикаго. Идеална деловна клима за да започнете бизнис, можеби фактор се и пониските даноци. Работодавачите добиваат многу бенефиции од сојузните влади. Тапаскар вели дека една работа која што може да донесе нови мигранти во Чикаго е зголемување на бројот на работни визи кои што ќе прилечат високо образован кадар.